овие наши гости овде каво студиото, учениците од основното училиште Војдан Чернотриски, да ги поздравиме. Ајде другарчиња, аплус, аплус, аплус. Вестински предизвик за основното училиште Војдан Чернотриски вела дека се најдобри, нема подобри од нив, но затоа и се поделени на две екипи, бели, што ја имаат мојата поддршка. И подобрите може би сини, да чујам аплус. Браво! Само подсетување, драги мој, телефонскиот број 3-22-22-36. Ве очекуваме да ни се јавите и да смислите предлог во меѓувреме додека навивате пред малите и големите екрани. Предлог за како да се вика нашата емисија и секако тој предлог ќе биде награден. Секако ќе биде награден, ќе има подарок, тоа никогаш не забораваме. А сега спаси е време, нели накратко, да земете здиф и веднаш да видите што се случува по враќањето во студија. За страната на белите, екипа бели, до мене ги имаме представничката Елена од екипа сини. Верувам дека сините ќе аплодираат силно за тебе. Лична карта за основното училиште Војдан Чернотриски. Зошто сте најдобри? Епа, ние сме најдобри поради тоа што како едно одлично училиште имавме можност да учествуваме на многу надпревари, проекти, квизови. Еве како што сме ви гости денеска во вашата емисија. Така, но како да знаеме за вашата, лична карта? Епа вака, најпрво, значи нашето училиште има богата историја. Историјата на нашето училиште започнува многу одамна, од 1955 година, па се до денес имаат излезено 58 генерации. Кои се од многу од нив се интелектуалци, но и млади луѓе, на пример спортисти, уметници, доктори, кои сега се успешни во својата кариера благодарение на кадарот на нашето училиште. До 1992 година нашето училиште го имало името 29 ноември, но истата година на 16.11 тоа е применувано во Војдан Чернотриски поради одлуката на Министерството за образование и физичка култура. Во изминатите години нашето училиште е во тек и ги следи сите современи достигнувања благодарение на осовременувањето на образовниот процес. Исто така голема благодарност до сенсот на нашиот градоначалник на општината Карпош, господинот Стефчо Јакимовски, кој овозможи нашето училиште да биде реновирано и прифатено од училиштата во Европската унија. Значи последната генерација на ученици имаше можност своето знаење да го заснова во едно ново реновирано училиште. Исто така сме учесници во голем број на проекти, квизови. Така, за проектите имаме представник од екипа Бели. Гарантирате дека ќе останете најдобри како екипа сини? Да. Да, добро. Ајде јас да откријам зошто сте толку најдобри. Какви проекти имате? Па во училиштето имаме повеќе проекти, но би сакала се задржам на некои. Прв проект ни е училишно катче љубов и соработка со помош на педагогот и едно одделение од едно осмо одделение. Се преку пароли и работилници се трудиме да ја расшириме позитивна енергија низ учениците во училиштето. Јас се надевам дека ќе проширите огромно и расширите позитивна енергија, особено бидејќи сте екипа Бели. Може еден аплауз за поддршка. Ова беше Милена Ковачевич, а време е за Спасија, бидејќи горе имаме демонстрација на знаење и работилница. Така, ние вредно работиме, драги мои, во оваа наша креативна работилница. Во друштво сум на Анастасија и Елена. Анастасија представник на сините, моите, значи, и белите представници на Тина, односно Елена. Е, сега, вака, што правиме сега овдека, да кажеме? Значи, се работи за еден многу интересен проект. Ова е енергетско-ефикасна куќа, која што е многу актуелна во последниве неколку години. Значи, таа заштедува енергија, ја заштитува природата, штеди пари, соедно има тај корисна и за нас и за околината. Добро, ајде еден громогласен аплауз сини да ве чујам, браво! Белите, што прават? Значи, ние правиме еден бунар, една еколошка куќа, со оглед на тоа дека во минатото луѓето немале чешми, затоа зимале вода од бунарите. Така е, ајде громогласен аплауз за белите.
поздрав од нашето студио. Само да потсетување, телефонските броеви 3, 22, 22, 36. Очекуваме да ни се јави првиот наш гледач. Во едно подарок има секако за него, Градската библиотека Бракјани Лудинци, само вака да ја свртам, од Скопје, секогаш тука да ви подари една убава книга, оваа камера, добро. Само да ги представам екипата од белите, значи ќе изведуваат експеримент што? Епа, ние денеска одбравме еден поедноставен експеримент меѓу цинк и хлороводородна киселина. Значи ќе проследиме реакцијата. И исто така во епруветата ќе ставиме чкорче, кое што во зависност од тоа како ќе се одрази чкорчето во епруветата, ќе знаеме каква реакција сме добили. Добро, вие можете паралелно тоа да го правите. Екипата на белите да чујам аплауз. Идеме кај екипата на сините, Наташа, Марија и Теа, што ќе изведеме овдека. Девојки, повели микрофонот, можеш да... Денеска ќе изведеме еден обид во кој ќе докажеме дека при процесот на фотосинтеза се добива сложен шеќер, односно скроп. Така е, потребно ни е компир, еден, поделен на два дела, да кажеме материјалите, еде што се ни е потребно. Еден компир, една тегла во која има оризова вода. Ориз, добро. И јод. Може да почнете да го правите вашиот експеримент, телефонот звонеше, дали имаме некого на линија? Ало, добар ден, здраво, кој ни се јавува? Кој е со нас? Исидора. Исидора, од каде ни се јавуваш? Од Куманово. Од Куманово, како е во Куманово? Супер. Супер, не гледаш, не следиш, како ти се допаѓаме во една? Емисијата е одлична. Така, и морам да те прашам, за кого навиваш, за сините или за белите? Па и двете екипи се одлични, така да немам посебна екипа. Немаш посебна екипа? Петки за двете екипи? Чисти да. Петки? Или пет плюс? Пет плюс. Пет плюс. Ајде, аплоз, другарчиња, браво! Исидора, дали може би ти имаш некој предлог за нашето, за како да ни се вика емисијата? Па јас за вашата емисија смислив две имиња и не можам да се одлучам кое. Едното е Умни глави, а другото е Сезнајко. Се знај кои умни глави. Ти благодариме за предлогот. Ти благодариме воедно и што се јави. Петре Мајандриевски, убава книга. Верувам дека ќе ти биде убав спомен. Ние ќе размислиме во меѓувреме за името. Ајде да ја поздравиме уште еднаш со аплауз. Видовме, драги мои, дека овие ученици вредно работа творат, така е. Докаде сме само со експериментот да покажеме? Па ние го завршивме нашиот експеримент и докажавме дека при процесот на фотосинтеза се добива сложен шеќер, односно скроп, со тоа што оризовата боја се обои со виолетово. Аплауз за сините, може би беа побрзи или не, тоа ќе дознаеме. Белите, да видиме експериментот, белите, вие ми доцните или што е работава? И успешен експеримент! Аплауз, браво, само да кажеме. Па сега си изгасна шкорчето затоа што имаш излезе јаглерод диоксид кој гасне пожари. Затоа гаси пожари. И ја докажавме реакцијата меѓу цинкот и хлороводородната киселина и ослободувањето на водород, затоа што водородот е гас кој е против горење и затоа шкорчето внатре испушти мал звук и веднаш се изгасна. Експериментите на двете екипи успешни, браво, браво, талентирани деца, но следува минути за еден прилог, кој што неодамна го подготвивме ја и Тина во Крушево, се запознавме со Дона Кјука, талентирана ученичка, воедно учествувала на интернационални надпревари, се закити со награда, за што всушност станува збор, деталите во следниот прилог. Аплауз! Да, значи на покривот на куќата поставивме неколку сончеви панели. Три се за добивање на електрична енергија, еден е за добивање на топла вода и кога сончевите зраци ќе дојдат во допир со овие сончеви панели, се добива електрична енергија, како и топла вода која што понатака се користи за потребите на куќата. Аплауз за сините. Јас ќе ги потпрашам моите прекрасни бели. Не случајно носиш ти буфе знак на мудрост. Ајде да видиме мудро што се завршивме во оваа работилница, значи за бунарот што ни е потребно. Како што реков и претходно, потребно ни е дрво и чечкалици и лепок. Така, подготвивме уште една макета на куќа, претпоставувам. Да. Дали може би ова енергетско ефикасна куќа или? Па во моментов не, али ќе во подоцна ќе додадеме и неколку панели и така. Аплауз, охрабрување.
Така, за моите били. А иве, ќе го искористам вашето присуство да ни одговорите колку, иве, како физичар, колку во иднина ќе најдат практика ваквите куки, колку, нели, светот ќе стане енергетски ефикасен. Сигурно дека едниот и другиот проект се интересни. Ќе најдат примена. Првиот проект со бунарот веќе наоѓа и илјадници години примена. А вториот проект во последно време е многу актуелен. Енергија немаме, загадуваме и ова е единствен начин да добиеме чиста енергија која што нема да не загади и која што ќе има секој при рака во куќата заедно со сите потрошувачи. Заради тоа би дал една мала предност повеќе на сините. Аплауз! Yes. Заради актуелноста на темата. И би им препорачал на белите да соработуваат со сините и заедно да направат во еднина нешто уште поголемо и што подобро. Може би да направат така. Може би еве одлична идеја да работите на планот за изградба на ефикасно енергетско училиште. Значи еве идејата може да дојде од самите ученици. Така. Па се време е за крај. Така е, да се заблагодариме. Да ви се заблагодариме генерално, иако реков тебе дека малку подкликна овие мои вес бели. Генерално, како ќе ги оцените и двете екипи, поточно учениците од основното училиште во Иначе на Дриски? Како можам да ги оценам, кога тука се собрани најпаметните, најубавите, најшармантните, најсилните и най-най-най деца? Най-най-най-апруза, огромна благодарност уште еднаш што бевте дел од првото издание на контактно училишната програма, која што сега во тек се нормално спасија ке потенцира, што се случува на Facebook предлози имиња. Дали може би ви имате предлог име за нашата емисија? Не сум размислувала, ама интересно е детска лабораторија. Интересно. Градинка, научна градинка. Научна градинка, добро. Спаси, останува и ве. Да, барем да ти да ги потсетиш, бидејќи твоите сини ги пофалија на крајот. Уште еден аплауз, сини мои, браво! И ние ќе возвратиме с уште еден аплауз. Фер игра во секој случај. Така е, драги мои, само да ве потсетнам да кликате лайкови коментари на училишна контактна програма, да ве потсетам и да бидете утре во 11 часот со нас, бидејќи основното училиште Пане Одвиновци ќе ни покаже колку се добри во ликовно и музичко. Бидете со нас и поздрав, довидување, до следно видување, до утре. Чао.